Со закон? Со закон. Од 6 април објавен во Службен вестник 2021 година, не смеат да бидат пензионирани. Не смеат. Не треба. Не смеат. Да. Освен по нивно... тоа е исто, да. Да. Освен по нивно барање. Доколку сакат. Значи, сите над 100 здравствени работници, здравствени соработници, на кои им е прекинат работниот однос поради возраст, можат да се обратат до самостојниот синдикат на клиничкиот центар и клиничките центри и на сите јавни здравствени организации на Република Северна Македонија за помош, правна помош, и да тужат, и сите ќе добијат оштета за цело време што им е прекинат работниот однос.